Mistri iz Ligovta v nočni akciji pred se za prepastuvačke podatko deka samo v jedna večer od vkupno, ako nije se lažam, 272 kontrolirani vozači, kaj stoji, dvajca je utvrden alkohol. Pa vidite, to je jedan porazitelen fakt koji što се случи и кој што се случува не само на територијата на Скопје, туку и на територија на други сектори за внатрешни работи. Целта на македонската полиција е интензивно да се работи и да делуваме превентивно и врз потенцијалните нарушувачи на сообраќајните правила, кршење на сообраќајните правила, меѓутоа и други кривични дела или прекршувачки постапки кои што се среќаваме секојдневно. Вие сте сведоци дека граѓаните на Република Македонија постојано реагира за одредени појави, случувања и така натаму, за кои што во изминатиот период се немаше слух да имаме еден континуитет во работењето. Самиот факт што Министерство за внатрешни работи, ова ќе го кажам како пример, за да видите до каде е срушен системот на државата. Некој ќе рече може би банална работа, и тоа е многу суштинска. Цело Министерство за внатрешни работи, значи во сите полициски станици во Македонија, имаме само 7 дрегери за алкотестирање. Тоа се може да ги охрабрите ако се само 7, ако се само 7 дрегери, тоа покажува како систематски е срушен тој систем и едноставно оневозможено да се работи како што треба. И тоа, сега ќе кажам да, деновиве завршуваме со набавка и ќе набавиме доволна количина потребна за македонската полиција за да може да се работи. Она што го кажевте, да, точно е, на вршењето на акцијската контрола за алкотестирање која што е направена во Скопје, од алкотестирани 272 возачи, 102 се исклучени од сообраќај вечерта заради поголема количина на присуство на алкохол во крвта. Тоа укажува дека мораме да работиме многу превентивно, мораме да работиме дури преку развивање на одредени програми и едукации во јавноста, мораме сите заеднички тоа да го правиме, и граѓаните, и медиумите, и полицијата, затоа што реков на почетокот, само партнерскиот пристап во делот на безбедноста може да даде сериозни резултати. Ние покрај тоа алкотестирање таму, тоа го правиме веќе редовно низ другите градови во Република Македонија. Морам да признам дека процентот на алкохолизирани лица е далеку помал од другите градови во споредба со Скопје. Видите дека имало само 7 системи за контрола за алкотест, да, во цела држава. Да. Колку ќе набавите сега? 80. Значи ќе има полицијата практично повеќе во нив. Во обвинуваа дека имате селективен пристап при ноќните контроли. Влегувате само во локалите во кои што немаат платен рекет на СДСМ, односно на агенциите кои што се обидуваат да превземат, односно да влезат во бизнисот со обезбедување на локалите. Па видите, уште една лажна вест од страна на ВМРО да помене, и во таа безидејност ја навистина не можам да се изначудам на се што може да кажат. Како може да биде селективен пристап кога влегуваме во објекти преку 30-40 во една вечер во градот? Сака да кажа дека тие 40 објекти се нивни, ги поседуваат одредени луѓе од опозицијата, а не се објекти кои што ги поседуваат некои други. Јас ви тврдам дека тоа не е така. И погледнете ги објектите кои што имале неправилности во своето работење, и ќе ви стане јасно дека за одредени објекти имаше сериозни укажувања во јавноста дека таму се случуваат работи кои што се недозволени. Поразителен факт покрај алкохолизираните лица е и тоа што во акцијата во Скопје, да речеме, имавме 4 малолетници кои што вечерта беа приведени заради тоа што се или под дејство на наркотични средства или дел под дејство на алкохол. Тоа е поразителен факт за македонското општество. И ние тука веќе мораме сериозно да работиме како да се ги заштитиме нашите деца од 13, 14 години, 15, 16 и така натаму, кои што се злоупотребуваат во едни вакви
ноќни клубови. Нистре влегувате ли во... Затоа направивме ова акција координирана Управата за јавни приходи, Пазарната инспекција и Министерството за внатрешни работи. Влегувате и во оние локали кои што се на луѓе кои што се блиски до СДСМ или дали таму може би влегува полицијата па не утврдува ништо? Не, значи ние влегуваме заедно координирано реков со инспекторите од УДП, од Пазарна инспекција и од Министерството за внатрешни работи. За мене не постојат локали или угостителски објекти или ноќни клубови на припадници на една или на друга политичка партија. За мене постојат локали кои што имаат собственици во кои што мора да се извршат контроли. Ако сме провериле 30, најдени кај 19 неправилности и тие 19 носат соодветни санкции. Кај 5 угостителски објекти во Скопје треба да се појават нивните собственици на едукација. Овде не работи само еден орган или една служба. Работат сите координирано, се со цел да се воспостави ред во градот, ред во Република Македонија и не го правиме тоа селективно. Тоа го направивме на подрачата на СВР Скопје, направивме на СВР Битола, направивме значи во СВР Битола и во Прилеп, направивме во Тетово, направивме во Гостивар и секако дека ќе продолжиме, тоа ќе биде континуитет во работењето на и на Министерството, меѓутоа и на овие органи кои што ги спомнав, Управата за јавни приходи и Пазарната инспекција од нивен аспект.